Уставниот суд ќе одлучува дали ќе се укинат блок тарифите за струјата. До судот е пристигната иницијатива во која пишува дека разликата меѓу првиот и четвртиот блок е 400 проценти, што создава нерамноправна положба на потрошувачите. Првиот човек на регулаторната комисија вели каква и да е одлуката ќе ја почитуваат. Бислимовски е на ставот дека тарифните блокови придонеле да се намали потрошувачката на домаќинствата и да се испрати сигнал дека тие што трошат нерационално ќе платат повисоки сметки за струја. Со блоковската структура се намалува потрошувачката кај домаќинствата и се остава простор за поголеми количини ЕСМ да не ги продава на ЕВН Хоум по цена од 65 евра, која што цена апсолутно е речиси за два пати пониска од пазарната и цена која што е пониска дури и од производната цена на ЕСМ, и јасно е дека таа цена доведува до загуби, но со блоковската структура и со тоа што малите потрошувачи имаат повисока цена на регулираниот пазар, целта ни е што е можно повеќе количини на електрична енергија ЕСМ да ги продава на слободниот пазар, каде што според последните фјучерси цената е околу 130 евра за мегават час. Лидерот на СДСМ смета дека блоковите треба да останат. Се постигнуваат две работи. Прво, се штитат семејствата и второ, се стимулира заштедата на електрична енергија. Значи, секој кој што е рационален, секој кој што може да води сметка, да штеди струја, прво ќе плаќа помалку, со тоа е заштитено семејството, а второ се намалува и се штеди системот со намалена потрошувачка на енергија. Значи, сметам дека треба да останат. Од ВМРО-ДПМНЕ пак засега не коментираат. Велат прво ќе ја чекаат одлуката на судот. Има и иницијатива предуставен, па ќе ја почекаме официјалната одлука. Идната недела регулаторна ќе донесе цена за пренос и дистрибуција на електрична енергија и за операторот на пазарот. Според најавите, тука ќе нема поскапување. По ова ЕВН ќе треба да направи пресметка за крајната цена и да ја достави на увид во комисијата. Она што сега се знае дека ЕСМ од 1 јануари ќе и продава на ЕВН струја поскапа за околу 5 проценти. Колкави ќе бидат сметките по Нова година ќе се знае за околу две недели. Новата цена ќе важи целата следна година. Мартин Арсов, Сител телевизија.